Прехранбениот производ може да биде максимално безбеден од самиот производител и од дистрибутивниот ланец, но доколку не ги спроведува и не ги почитува оние услови на чување на соодветен прехранбен производ, особено животинско потекло, тогаш може во домашни услови со лоша хигиена, лошо манипулирање и лошо чување, складирање да се направи здравствени проблеми од истата храна, иако таа била потполно безбедна. Но што се однесува до системите за контрола на храната во Република Македонија, ние како агенција сме усогласени со функционирањето на системите во Европската Унија во секој сегмент, дали се работи за производство од домашни производители или контрола на храна која доаѓа од увоз. Пред се храната се, контролите на храната се однесуваат на она храна која од животинско потекло и на храна која од неживотинско потекло како помалку ризична храна. И секогаш сегментот на храната од животинско потекло е повеќе акцентиран, бидејќи ризикот од истата представува поголем, доколку нели настанат некои инциденции со трујање на храната. Во домашните услови нормално се прават сите оние редовни контроли по плани, годишни планови програми на кои ги спроведуваат инспекторите кај сите оператори со храна, за да се установи дали ги исполнуваат нели оние пропишани норми и услови за контрола и процедури за производство на храната.